Со дронови со термални камери, сателити и мапи се детектираат пожарите во Македонија. По ланската катастрофа, кога пламените јазици прогултаа над 94.000 хектари шума, годинава надлежните се поорганизирани и поопремени во справувањето со пожарите. Минатата 2024 година беше година која што сите би посакале да не се повтори, затоа што, за жал, беше година во која што имавме илјадници пожари на отворено, од кои што преку 250 прераснаа во големи шумски пожари. И оваа година, секако, нешто кое што лично мене најмногу ме радува е тоа што владата се ангажираше многу во однос на ова прашање и оваа година на помош ни се оние специјализирани возила кои што ги обезбеди владата од пред извесно време. Пред се се мисли на пинцгауерите, БТР-ите и хермелините. Во неколку наврати од Дирекцијата за заштита и спасување кажаа дека сега имаат јасен план, мапирани се ризичните региони, а на секој појавен пожар се реагира за помалку 45 минути. До средината на јули 2025 година, според ЦУК, бројот на шумски пожари е значително намален. Најголем дел од нив биле изгаснати брзо, без поголеми последици. Оние кои се секојдневно на терен во борба против огнените стихии појаснуваат дека различни се временските и техничките услови во споредба со претходните години. Оваа година горливиот материјал во однос на минатата година е многу поголем. Што значи тоа? Значи, месеците март и април годинава беа многу врнежливи, поради што тревата порасна многу висока и таа е буквално во крошните на дрвјата. Сега, откако дојде сувото време, таа веднаш се исуши и гледате зад мене каков горлив материјал има. Лани поддршката од соседите и Европската унија беше клучна за справување со пожарите. Помош испратија Србија, Турција, Германија, Словенија и други земји. И годинава е активиран ЕУ механизмот за помош, но досега во најголем дел пожарите се гаснеа со националните ресурси. Во 2024 година избувнаа 126 шумски пожари и беше опожарена површина од над 94.000 хектари, што изнесува околу 3,6% од територијата на државата. Најголемите пожари беа во Мариово, Малешевските планини, гореше планината Серта, Пламна и Националниот парк Галичица. Лани во Македонија изгореа шуми колку претходните 10 години заедно, велат податоците на Службата на Европската унија за следење на животната средина.